почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Младите социјалдемократи одсекогаш ги почитувале вредностите стекнати во минатото и им даваат свој белег прилагодувајќи се на новото време. Така е и денеска, кога се одбележува Меѓународниот ден на жената. И оваа година, локалниот клуб на Социјалдемократската младина на Струмица се вклучи во одбележувањето на овој ден. Со посебна почит и внимание им го честитавме празникот и им подаривме цвеќе на жените од ковид центарот во Струмица, кои секојдневно, силни и неуморни, се грижат за болните од ковид-19. Исто така, нашите членови денеска на повеќе локации од градот подаруваат цвеќе и им го честитаат празникот на нашите сограѓани. 8 март е ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. СДСМ гради еднакво општество за сите, креира нови политики што носат родова еднаквост и поставуваат нови стандарди. СДСМ е креатор и предводник на концептот 50:50 на пратеничките листи, што значи целосна еднаквост на мажите и жените во политиката, а зголемен е процентот и на раководните функции на жени. Преку бројни мерки обезбедени се и услови за поголем животен стандард и поголема независност на жените. Како сериозна и одговорна партија, СДСМ ќе продолжи да ги унапредува правата на жените и да гради општество со еднакви можности за сите. На сите жени им го честитаме 8 март, Меѓународниот ден на жената.